И натаму гори на неколку локации во Македонија. Пожарот во околината на село Требовле се шири кон Растеш. Активен е и пожарот во Тетовско на Жеден, а шумски пожар има и на Горна Јакупица. Пожарот на Матка е локализиран, гореше и во околината на Моране, каде делува еден бугарски и еден турски хеликоптер. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски попладнево беше во близина на скопското село Моране. Таму е Михаела Дибовска. Михаела, каква е моменталната состојба и што рече министерот Николовски? Така, заради индициите дека голем дел од пожарите се предизвикани од човечки фактор, владата на Република Македонија донесе забрана за движење, целосна забрана за движење низ шумите низ државата, како и забрана за сотргување со пожарени дрва. Како што спомена и ти, Александар, денеска министерот за земјоделство Љупчо Николовски беше денеска тука во селото Моране. Делот пожарите кои беа тука во околината на селото тоа се изгасени, но како што може да се забележи зад мене, повторно се запали нов пожар кој е активен во моментов. Ситуацијата се менува од час во час, да чуеме изјавата од министерот. Денес носиме одлуки за целосна забрана за движење во шумите, освен за оние кои што стопанисуваат, за полицијата, за сите оние кои што се надлежни. И она порака што сакам да испратам е дека поведуваме постапка да опожареното дрво не смее да се стави во правен промет, односно да се продава на физички лица. Ова се две крупни одлуки, особено ќе бидат засилени контролите, но и казните. Затоа што имаме сериозни индиции дека дел од пожарите се подметнати. Во Дирекцијата за заштита и спасување, тоа го бараат вработените. Еден вработен во ДЗС ни раскажа како е една случка од тоа како ги гаселе пожарите. Да чуеме. Во Македонски брод, Требовле, бевме таму 3-4 дена, мако трпно работевме по 18-20 часови. Гасевме такви пожари каде што може да бидат ризикувани нашите животи. А во една случка беше за 20 секунди, ако не се здековме, може да ни зафата огнената стихија. Значи таму буквално гореше борова шума, каде што дрвата се повисоки и од 20 метара. И брдо се гори, за 10 секунди едно дрво може да изгори. Затоа, Дирекцијата заштита и спасување со своите екипи и со своите материални технички средства делува секаде каде што е потребно, локализира каде што е потребно. Меѓутоа, како што спомнав, дека ни се потребни луѓе кои го познаваат теренот за да може да стигнеме и побрзо и да го локализираме безбедно. Така, пожарот во Македонски брод е се уште активен, надлежните институции работат на терен, ние постојано ја следиме ситуацијата со повеќе детали во дневникот во 18 часот.